Многу генерации ни доаѓаат кои сакаат музика, кои сакаат песна, па можеби некои идни ќе бидат и токму овие две прекрасни, верувајте, јас се топам. Јас се топам кога сум со вакви две прекрасни девојчиња со мене и ми се гости во студиото. Токму и затоа понеделнички сакав тие да бидат тука со мене за да убаво ми тргне неделата. Како ме гледа, како беше Јована, така? Јована, па тие прекрасни очиња, толку си прекрасна. Илина, исто така. Добро ни дојдовте во студиото. Добро ве најдовме. И добро утро. Така, добро утро. Вие сте ранобудници, станувате наутро, имате проблем со станувањето или ви се спие? Па, да, понекогаш. Ви се спие? Да. Кој е повозрасен? Вие сте сестрички, така? Да, јас сум повозрасна. Те слуша Јована? Па, нема слушање, туку една песна. Браво, колку убаво си кажуваш. Навистина сте прекрасни. Немојте воопшто да имате, имате трема или сте веќе научени пред камери? Па, помалку? Немаме трема баш. Нема потреба да имате таква трема, затоа што може само да имате една убава и позитивна трема, толку колку што сте вие убави. Благодарам. А знаете за тоа дека сте многу убави? Ви кажуваат колку сте убави? И сладки? Така, не бидете толку многу скромни. Верувајте дека, како што кажав, мене навистина ми е многу големо задоволство кога сум со вакви прекрасни девојчиња и ја сакате музиката. Меѓутоа, ајде ке поразговараме за вас, да ве запознае, да ве запознаат гледачите малку подобро. Каде учите? Учиме во основното училиште Невена Георгиева Дуња. Кој оделение си ти? Јас сум четврто оделение. Четврто оделение? Да. Јас сум второ оделение. Второ оделение. Браво. И како е на училиште? Па добро, интересно. Учите? Да. Имате ли многу за учење? Па малку повеќе сега во четврто. Малку повеќе во четврто, треба да се помачиме малку повеќе околу математика, македонски, кој ти е најомилен предмет? Па, македонски и ликовно. Браво, значи го сакаш македонскиот јазик и сакаш и да црташ. Да. Истото и за тебе важи? Не, математика и македонски. Математика ти оди со бројките? Да. Ја сакаш, значи, математиката. Така, си имате другарчиња, се дружите? Да. Интензивно, но оно што е многу важно за вас, ја сакате песната. Да. И од кога така произлезе љубовта кон музиката? Па ние уште од мали нозе пееме песнички, цел ни собата имаме инструменти, а ми потекнуваме од музичко семејство. Така? Да. Баб, дедо и некои роднини ни се музичари. Музичари, што прават тие? Пеат или свират? Па некој пее, некој свири. А, значи ги имаме во семејството некои што пее, некои што свири, меѓутоа вие сакате да пеете. Да. Кој пее поубаво? Па двете. Двете. На фестивали имате настапувано до сега, така? Да. Трема имате кога настапувате на фестивал? Па не повеќе сме возбудени отколку така. Пресрекни дека ќе настапите. Да. Ја сакате музиката? Да. Што вака сакате да слушате во слободно време? Па, сакаме да слушаме стари еверкрини и... Сакате да слушате вие стари еверкрини? Да. И кои стари еверкрини ги знаеш и сакаш да ги слушаш? Па, како Признавам, Многу солзи исплакав и уште некој така. Браво. Так. И ти исто така? Да. И кој вака те научи убаво да стоиш и така грациозна да си со таа убава фризура? Самата од себе или некој малку те подучи? Колку си прекрасна. Помалечка е, па и да ја дадеме малку повеќе значење, така? На двете сте навистина едни убави прекрасници. Јас мислам дека сега, соглед на тоа дека си ја сакаме песничката и уживаме во неа и со музиката, ќе ги запознаеме гледачите со еден ваш настап прво на еден фестивал, а потоа ќе ја промовираме онаа прекрасна музичка номера насловена Љубов. Вие љубите? Си ги љубите другарите? Си се љубите една со друга како сестрички? Дарувате љубов секојдневно на мама и на тато? Послушни сте, тоа е љубовта. Да. Вие која треба сега да ја поседувате, така е? Да. А лакот? Кој те лакираше? Мама. Мама? Прекрасни сте, навистина. Еве, сега гледачите ќе имаат можност да уживаат во една убава песничка на Јована и на Илина. Thank you.
Браво, браво, прекрасни на сцена, колку убаво. Вие покрај тоа што се знаете да си пеете, знаете и да танцувате. Да, мама ни помага секогаш. Мама ви помага околу танцувањето, па секогаш мајките тука се да помогнат, па поготово на вакви две прекрасници. Ова беше на кој фестивал? На Тралала, на детскиот фестивал Тралала во Битола. А ти си задолжена повеќе за зборувањето? Па не. Во Битола како си поминавте? Добро. Се дружевте сите дечиња? Да, да, интересно. Радосни, среќни, весели. Да. Вие сте нашите идни генерации кои доаѓаат, да имаме песни од вас и да бидете идни наши познати македонски пејачки. Тоа вие сон, сакате да го остварите, така? Да. Па кога веќе сте почнале да пеете, сигурно дека е тоа сонот, а зошто да не? Но и прекрасно пеете. На вистина, убав глас. Благодарам. Така? Да. На други фестивали имаме настапувано? Да, на детскиот фестивал Чунга Лунга, во Охрид, на Јојо во Струмица. Браво. И така. Што значи дека вие веќе го имате искуството за настапи, за фестивали и за песна. Но она за што сте тука е да ја слушнеме она најнова ваша музичка номера, насловена? Љубов. Љубов. Знаете што е хуманост? Да. Што е хуманост? Хуманост е кога на некој му даваме љубов, среќа или насмевка, му помагаме. Браво, браво за тебе и за твојот одговор. А што се работи во оваа песна? Оваа песна се работи за дека на некој некогаш му е доволно да му се насмевнеме, да му подариме љубов или да му дадеме рака и да го направиме среќен. А знаеш ли дека денес токму ни е тоа темата? Што е хуманост и колку сме ние хумани. Вие сте хумани, си помагате еве вака на другарчињата во училиште? Да. На оние на кои им е потребна помош, како помагате? Ако не знае некој математика, може да му помогнеш? Може. И тоа е еден вид на хуманост, знаеш? Да. Или пак во некој друг предмет, ако сте вие подобри, да му помогнете на другарчето да свати некоја задача. Да. И тоа е подадена рака, и тоа е еден вид на хуманост. Што значи, да, колку убаво се совпаѓа, она за што ние денес говориме за хуманоста, а во песната, ете за што. Значи, љубовта може само да се подари, односно да ја докажеме хуманоста на дело, дека можеме да се насмевнеме на некој, да му подадеме рака, да му подариме љубов. Друго што има во песната? Да не се криеме или да не бегаме од некој што е поразличен од нас. Многу убаво кажано. Прекрасно. За видеоспотот каде го снимавте? Видеоспотот го снимавме на три локации. Првата локација беше на новата железничка станица, значи, втората тука, во Скопје. Да. Втората на една автобуска станица и третата околината на Марков манастир. Чира идејата со тој пантомимичар таму да бидете вие две заедно, интересно да биде така. Па идејата е на, мислам, режијата е на Григор Кондовски, а исто и видеото, исто така. А, така. Ке го поздравиме, да, Григор Кондовски. Да, поздрав и до него. Да, и ке уживаме сега во ова видео издание. И тука, да, јас ке ви се заблагодарам. На училиште кога сте денес? Па, од 12. Од 12. Да. Часот исто, двете? Па, не. Не, различно сте со смени? Да. А постои некогаш вака да се искарате нешто, да се запричкате? Постои. Постои? Да. Зашто најмногу? Па за играчки, за куклите? Сетни, да. Имате кукли вакви убави какви што сте вие дома? Па си играме и со кукли, со такви некои. Па се уште сте вие дечиња наши убави прекрасни, на кои и такако играта им е потребна за подобро созревање, но понекогаш треба, ете така малку, не можеме секогаш да бидеме, нели, окей. Сестри, браќа, сестри и сестричка со сестричка, мора некогаш да има некоја замерка. Меѓутоа се поминува сето тоа, затоа што царува што? Љубов. Браво на одговорот. Многу ви благодарам, две прекрасни девојчиња, Јована и Илина, што бевте дел од утринската програма Македонија денес. Ти благодарам за поканата. И да се гледаме со некоја друга нова песничка. Во ред? Да. Ете така. Преубави сте, а сега да, ќе уживате во продолжение токму во оваа нивна песна, која и текако внимателно слушнете, ја има порака, која треба да допре до сите нас. Љубов.